По повод 70 годишнината од завршувањето на Втората светска војна, Универзитетот Гоце Делчев и Амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија организираа предавање на тема «Советскиот сојуз во Втората светска војна, митови и одговори». Предавањето го одржа Михаил Лушин, аташе за култура во Амбасадата на Руската Федерација во Република Македонија. Прво би сакал да се заблагодарам на Универзитетот Гоце Делчев за толку убава можност да го одржаме предавањето посветено на улогата на Советскиот сојуз во Втората светска војна. Ние како амбасада, значи, одржуваме низа предавања во најреномираните универзитети, значи, и на Македонија. Не само најреномираните, туку и тие универзитети каде што знаат руски јазик, почитуваат руска култура, ние знаеме, ние сме во текот дека тука во универзитетот студираат руски јазик, значи и многу ја сакаат Руси, и ние знаеме и ние се чувствуваме дека тука ќе биде многу голем интерес за таква тема, за темата на учество на Советскиот сојуз во Втората светска војна. Целта на денешното предавање е да даде одговор од нашата страна, од руската страна, да им даде на студентите руската визија за тие настани, значи за да превентираме некои лаги околу учество на Советскиот сојуз, и тоа е многу битно. И многу битно не е за Русија, туку и за Македонија и воопшто за целиот свет, бидејќи борбата со против фашизмот, тоа е борбата за слобода, значи и борбата против смрт и значи темнина. Проректорката за настава на Универзитетот Гоце Делчев ја истакна одличната соработка која угада ја има со Русија и со руските образовни институции. Значи, денеска сме тука на предавањето кое што ќе се одржи како резултат на нашата соработка со руската амбасада во Република Македонија. Инаку денеска предавањето е посветено на делот од факултетот и во соработка со факултетот за образовни науки, односно студиската програма по историја на уметноста, меѓутоа генерално ова не е прв пат да се најдеме заедно со представниците на руската амбасада. Ние веќе имаме со факултетот за медицински науки соработка со универзитетите во Самара, што значи дека веќе почнуваме да држиме еден континуитет во рамките на меѓународните активности и делот на образование во Универзитетот Гоце Делчев. И студентите се задоволни од ваквите гостински предавања и ја истакнуваат важноста од изучувањето на овој аспект на светската историја. Мислам јас како студент на историја дека период на Втората светска војна е посебно интересен, не само за нас студентите, сега за време на нашите студии, меѓутоа може би и воинина, нали, некој ќе се заинтересира да периодно овој токму овој период да го одбере како поле за негово истражување. Мислам дека периодот е интересен поради тоа што во моментот се продолбочуваат некои истражувања кои што се носуваат на овој период, и мислам дека во последно време е доста актуелен и дека ние, особено ние како студенти, можеме доста да научиме, поради тоа што периодот е значаен за нас, за нашата историја, односно за националната историја на Македонија, исто така е значаен и како светската војна, како конфликт од глобални рамки. Предавањето се одржа денес во Факултетот за образовни науки, а интересот на студентите и академскиот кадар беше голем. Според најавите од угада, соработката меѓу овие две институции продолжува и во иднина.